Членовите на джудо клубот Гладиаторот Кочани добија нова опрема и помагала за техничко-кондициска подготовка. Со средства од клубот набавени се јажиња, справи за вежбање, душеци и придружни елементи што ќе помогнат за што поуспешно реализирање на тренинзите. Клубот постојано прави заложби за напредување на условите за работа, што во соработка со основното училиште Малина Попиванова, чија што спортска сала е целосно реновирана, веќе дава позитивни ефекти. Справите можат да ги користат и учениците од училиштето во рамки на наставата по физичко воспитување. Интересот за джудото во Кочани е солиден, а почитувајќи ги најновите препораки од протоколот за здравствена заштита, почнаа и тренинзите во затворен простор, односно во сала. Од клубот Гладиатор истакнуваат дека веќе се прават подготовки за учество на престојните првенства, што треба да се одржат на средината и на крајот на овој месец. Со оглед на специфичните услови во кои досега се работеше поради пандемијата од COVID-19, учеството на првенствените надпревари ќе биде одлична можност за проверка на подготвеноста на нашиот клуб.